Почитувани граѓани, знаете ли зошто плаќаме големи сметки за телекомуникацијските оператори, кабелските телевизии и слично? Сега, кога ќе го слушнете ова, ќе ви биде јасно. Агенцијата за електронски комуникации во својот предлог годишен план за работа за 2015 година планира да потроши 60 милиони денари или цели милион евра за промотивна кампања. Агенцијата не е орган што е сега основан и треба се промовира. И навистина е прашање што тоа агенцијата треба да промовира за да потроши 1 милион евра пари на граѓаните. Или се отвара нова можност за финансирање и контрола на послушните медиуми. Дополнително, Агенцијата за електронски комуникации планира да биде донатор. Не е наведено кому и зашто. Оваа ставка, што од 2014 година изнесувала 80 милиони денари, сега ја зголемуваат за неверојатни 101%, или на 160 милиони 960 000 денари. Само оваа ставка за донации, заедно со таа за така наречени интелектуални услуги, каде што влегува милионската промотивна кампања, ќе однесат 50% од парите на компаниите, односно на граѓаните, што ги прибира АЕК. Да не зборуваме за низата други чудни ставки. Потрошни материјали, што од 2015 се зголемува за 38% повеќе од лани. Други материјални услуги, што за 2015 година е зголемена за речиси 40%. Па други услуги, што се зголемува за околу 18%. За превоз се планирани 50% повеќе пари од минатата година. За реклама, пропаганда и репрезентација, дополнителни 30% повеќе од 2014 година. Ваквите расфрлувања на АЕК го оптоверуваат работењето на телекомуникацијските оператори. Сметката на крајот ја платјат граѓаните и компаниите со високи сметки за услугите. Бидејќи агенцијата со ваков предлог годишен план за работа за 2015 година покажува дека може да троши многу повеќе од лани, тоа значи дека имаат вишок пари од потребните за административните трошоци. Затоа бараме да се намалат надоместоците на операторите и тие да бидат задолжени преку соодветна анализа на пазарот да ги намалат цените на нивните услуги. Самата Европска комисија во овогодишниот извештај за напредокот на Македонија констатира дека административните надоместоци што ги зема АЕК од операторите се уште над нивото потребно да се финансира работата на регулаторот, а дека користењето на вишокот средства на АЕК за цели што не се за развој на електронските комуникацијски услуги продолжува со 100% зголемување во споредба со 2014. Ова говори дека Агенцијата за електронски комуникации не мисли како да им олесни на граѓаните и компаниите, туку отвора сериозни сомнежи дека главната цел на АЕК е да се рекламира со огромни суми пари за власта на Груевски да ги држи медиумите под контрола.